и преходно сведоците кои што беа предложени од СЕО и овие сведоци кои што денеска сведочеа, кои што беа предложени од нас, сите до еден. До сега околу 40, не сум ги бројал сите, но 40 на може би повеќе сведоци, сите до еден сведочеа во корист на одбраната и во корист на ние кои што не имаат обвинето во овој несекојдневен абсурден предмет.